Јасен и извесен пат со развиени гаранции дека Македонија нема повеќе да биде жртва на непринципиелни уцени и ќе движи напред. Премиерот Мицкоски на самитот ЕУ Западен Балкан во Тиват заминува со јасно утврдени позиции, но и со желба да слушне дали и што има Европската Унија во однос на проширувањето. Упатените очекуваат германскиот канцелар Фридрих Мерц детално да го образложи планот за еден вид фазно членство, кој отвара можности и задржавава, според експертите, клучно за Македонија да добие гаранции пред проведување на уставните измени. Првиот човек на Институтот за демократија Societas Civilis Марко Трошановски за Алфа вели дека политиката на владата во тој дел е соодветно поставена. Она што е веќе јасно е дека уставните измени мора да се случат. Ние мораме да инсистираме, според мене, на правна разврска, односно мислење правно дали протоколот е конечно дел од преговарачката рамка и дали билатерализацијата навлезе во проширувањето на Европската Унија или не, за да имаме чиста ситуација. Меѓутоа, не треба да застануваме тука, како што сум кажал, преку уставни измени со развиени внатрешни гаранции за земјата, мораме да се движиме напред без да стоиме во место. Дека Македонија има адути во раката потврди шефот на Европскиот совет Антонио Кошта, кој од Скопје го поздрави реформскиот процес. Според Трошановски, ваквите пораки ќе се потврдат и во Црна Гора. Делот на реформските агенди предничиме во регионот, мислам дека тоа ќе се реафирмира таму како успех на државата и реално имаме најамбициозна и тешка реформска агенда. Мислам дека ќе се зборува исто така околу ослободување од делот на роуминг за Европа, не само за Западен Балкан. Мислам дека тука исто така имаме напредок и ќе се констатира. Може да очекуваме само охрабрување за реформите, реафирмирање на оно што се однесува на нас, дека уставните измени ќе ни го откочат патот. Македонските позиции во однос на моменталната ситуација се јасни и непроменети. Мицкоски повтори дека нема цена која може да го натера да влезе во авантура, во која нема да има извесен крај. Според премиерот, Македонија многу пати добивала ветување во минативе 2,5 декади, но сепак се уште сме вели каде што сме. Потенцира дека маратонот за влез во Унијата се победува со ум, а не со притисок и брзање.